Празникот на љубовта важи за еден од најубавите празници на светот, во кој навистина рече се сите уживаат. Споен со празникот Свети Трифон, ја заокружува сета таа приказна на љубов, вино, музика. И во ноќниот клуб Расчекот, присутните беа опиени од љубов, а за добрата атмосфера се погрижи група Деспина. Се подсетивме на љубовните песни, се забавувавме и ги прославивме двата празници. Погледнете делот атмосферата. Добрата забава во Расчекот, Викендов, продолжува со настапот на популярната Анабела. И во ноќниот клуб Позитив, присутните ја прославија вечерта на виното и љубовта. Се наздравуваше со вино, а заљубените парови ја прославуваа љубовта. За добрата атмосфера допринесоа The Hounds. Погледнете дел од позитивната атмосфера во Позитив. Декорациите со срцења, неизбежната црвена боја, беа дел од интериерот во двата клуба. Во Позитив вечер продолжуваме со хип-хоп забава и диджей Панчо, а утре вечер се журкаме на Јегермајстер парти. Два празника со убаво значење, прославени на секаден избитува.